Почитувани граѓани, почитувани медиуми, со СДСМ пензионерите добиваат повеќе. Со новиот пакет антикризни мерки, пензионерите со најниски пензии до 14.000 денари во наредните 5 месеци ќе добијат 15.000 денари на своите сметки, по 3.000 денари секој месец. Пензионерите што имаат пензии од 14.000 денари до 16.000 денари добиваат по 2.000 денари месечно, односно 10.000 денари. Тие пензионери со пензија од 16.000 денари до 19.000 денари добиваат по 1.500 денари месечно, односно 7.500 денари. Исплатата започнува во декември со цел зимските месеци да поминат со повеќе пари во семејните буџети. Со овие мерки, почитувани, опфатени се над 187.000 пензионери. И ова е само дел од низата мерки што како влада СДСМ ги реализира за пензионерите. СДСМ вистински се грижи за пензионерите. Преку системски мерки и со методологијата за усогласување на пензиите од септември 2022 година до сега, минималната пензија е зголемена за 25 одсто. Со новата методологија на пресметка на пензиите, пензиите веќе пораснаа за повеќе од 5.000 денари. Ако се спореди со 2016 година, во време на ДПМНЕ, просечната пензија изнесувала 13.754 денари или нешто над 200 евра. Во време на СДСМ, оваа 2023 година, просечната пензија е покачена на околу 20.000 денари. Тоа, почитувани, е зголемување од околу 6.000 денари од страна на СДСМ, односно 50 одсто повеќе од ДПМНЕ. Минималната пензија, која што во 2016 година, во време на ДПМНЕ, беше 9.000 денари, денес е 13.200 денари. Со СДСМ покачена е за 4.000 денари или за 50 одсто. Линеарните покачувања, почитувани, на пензиите од страна на ДПМНЕ беше само по 600 денари. Сите други пари ДПМНЕ ги трошеше за споменици, стиропор, жални врби. СДСМ, почитувани, ја воведе и социјалната пензија. Граѓаните над 65 години, кои немаат никаков приход и не можат по друг основ да остварат пензија, сега имаат право на тоа. СДСМ континуирано на дело покажува вистинска грижа за пензионерите и така и ќе продолжиме. Ви благодарам.